Во културно-информативниот центар во Битола беше одбележан 5 мај, денот на македонскиот јазик, денот на македонската азбука, со представување на творештвото на писателот Раде Силјан, заради се она што не го зачувавме. Јазикот во основа не е најзаштитен и затоа треба да се гордееме на нашиот милозвучен македонски јазик, се обрати на почеток македонскиот роднокраен писател Силјан, кој во чест на патронатот, на училиштето Таки Даскало од Битола, пред учениците се представи со своето творештво во преполната сала каде присуствува поголем дел ученици, кога и беше представен неговиот штотуку излезен од печат роман «Тугенец во својата земја». Присутните во свечената сала беа поздравени со една песна на Раде Силјан, «Тестамент». Силјан работел како новинар во студентски збор «Наш свет», «Железничке новине» и «Радио Скопје», бил главен уредник на третата програма на Македонското радио и генерален директор на Македонската книга. Исто така тој е основач на книгоиздавателството «Матица Македонска» од Скопје, член е на Друштвото на писатели на Македонија од 1982 година. Во два мандати бил председател на Друштвото на писателите на Македонија, председател на Собранието на Друштвото, член на Сојузот на литературните преведувачи на Македонија и на Македонскиот пен центар, главен и одговорен уредник на едицијата Македонски искушенија и член на редакцијскиот одбор за подготовка на издавачкиот проект 135 тома македонска книжевност. Почесен член е на Македонското друштво за наука и уметност во Битола, член е и на Меѓународната академија во Крајова Романија и на Славјанската академија во Варна, Бугарија. Раде Силјан за себе има богат творечки опус. За сите овие години наназад има оставено трајно наследство низ бројни пишани збирки, есеи и критики. 24 негови книги се преведени на англиски, руски, турски, грчки, италијански, бугарски, српски, украински, полски, латински, романски, црногорски, влашки, словенечки, бошњачки и албански јазик. Меѓу неговите најпознати дела ќе ги издвоиме, што ќе речат нашите внуци, Триптих за Македонија, Сенки на јавето, Гласник и многу други. Добитник е на повеќе национални и меѓународни награди, меѓу кои на наградите Ацо Шопов, Браќа Миладиновци, Кочо Рацин, како и на државната награда 11. октомври за животно дело. Поезијата и критиката се негова главна животна преокупација.